дискутираме во однос на законите, за можноста да биде подобар законот во однос на претходниот. И тука сме отворени со сите членки компании да одговараат на прашањата врз основа на законот, значи директорот на бирото, експертите и сите други засегнати страни. Сега е уште рано за да се предложат измени, бидејќи уште се на консултации законот, така да, мислам, после 2 март сите комори ќе излезат со став за измените на законот. Од една страна може да кажам дека новиот закон може да донесе исто така на фирмите кои во иднина ќе учествуваат на странски тендери, пошто вршиме усогласување со европските закони, да им биде доста олеснето. Овој закон се потпира на директивите на Европската Унија од 2014 година и се надеваме дека ќе изработиме добар закон и дека законот ќе остане подолго време, пример да речеме, несменет, за да има правна сигурност, пошто до сега многу често се менуваше.